Ако има теми во врска со нашата животна средина кои те интригираат и сакаш да ги презентираш на јавноста, отворениот конкурс на Институтот за комуникацијски студии и редакцијата Дома преку кампањата Разбистри се ти нудат простор за тоа. Фотографија, видео, плакат, блог, влог, се едно. Повеќе формати се дозволени. Аплицирај на отворениот конкурс со твојата идеја и тимот на Дома ќе те контактира и ќе ти помогне да ја реализираш. Известувај зона што треба да го поправиме во нашиот дом. Биди домакин.